Ела, Гизмо, разбудете се. Лука, не е ни разденето се уште. Тоа време станувале првите населеници, за да одат и да ги сечат шумите и да ги прегазуваат потоците. За да се почестиме на првото кампување на семејството Квантум, го направив највкусниот сушен појадок што може да се замисли. Супер, тате. Миличок, те мола малку средија глимата во шаторот? Доаѓам, Фиби. Се надевам дека ќе бидеме во дивината, дека ќе одиме по изгубени патеки, ќе пливаме во водопади и во пештери, а не дека ќе кампуваме со клима и дека ќе јадеме брза храна. Камп 274. Националниот парк на Боровата планина, земјата на многу борови. И... планина. Дозвола? Се надевам дека ги знаете правилата за безбедно кампување. Пред се, нема истражување пештери. Нема пештери? Нема пештери, преопасно е. И нема пливање под водопади. Нема пливање? Под водопади, премногу брзаци. И нема шетање. Нема шетање? Нема шетање надвор од патеки. Смеете да се движите само на обележаните патеки. И никој не сме да го чепка мојот мегафон. Еве ви овде имате комплетен список. И не заборавајте да се забавувате овде. Правила, правила, правила. Толку за слободата во упавата природа. Види, добро дрво за логорски оган. Аха, супер. Добро. Ќе направиме голем логорски оган со сите овие дрва. Ајде, одиме наваму. Сигурно ќе има повеќе дрва, сакав да кажам, понатаму по оваа патека. Чекај не, Лука. Ова не може да е вистинскиот пат, Лука. Ела, види, пештера. Колку е тоа супер. Лука, ги слушна ти правилата, не смееме да... Еј, правилата се направени да се кршат. Ајде. Лука, а што ако се изгубиме? Верувајте ми, нема да се изгубиме. Лука. Одлично наводиш, извиднику. Сега се изгубивме. Не сме изгубени. Гиз, употреби ја твојата навигација за да не одведеш до излезот. Би сакал, Лука, но зидовите од пештерата ги блокираат сите сигнали од надвор. Можам да направам буканки, сакаш? Предпоставувам дека тоа што се загубивме е само дел од забавата при кршењето на правилата, нели? Супер, Книго! Ова е прв пат повеќе да сакам да одам, отколку да останам. Јас ве водам да се сретнете со луѓе што го губеа патот, се додека не ја научија корисност од следењето. Знаете, би сакала само еднаш да можам да слетам на некој удобен кревет, например. Моите геосензори велат дека сме во Синајската пустина, а времето е 2 век пред нашата ера. Вау! Кампот на Боровата планина без боровите. Поминаа повеќе од 2 месеци откако не изведе од Египет, а се што добивме овде е глад и жед. Гиз, може да видиш кои се овие? Види дали можеш некого да го препознаеш.
Мојот компјутерски читач на лица ми вели дека човекот во средината е Мојсей, водачот на израелците. Но како ќе преживееме? Немаме храна за нашите семејства. Ни вода за пиење. Ве молам, мораме да имаме верба. Нели Господ ни обезбеди подполошки кога бе гладни? Господ му вети на брат ми Мојсей. Подобро ни беше како робови. Египтяните барем секој ден ни дава храна. Така е, и што ќе да денеска, што? Тој не доведе овде да умреме. Господ ќе обезбеди храна. Тој рече, ќе ви испратам леп од небото како дожд. Вау! Само да не врнат јајца. Тоа би болело. Мојсей! Мојсей, види! Баѓа снег. Захарија, што е таа врева? Делови од логорот се покриени со овие снеголки. Сигурно врнале од небото минатата ноќ. Тоа е прекрасно. Одлично, многу е Снегулките вкусно. се вкусни, да. Обично гизмо е повкусен намашкан со крем сирење. О, немој да им даваш идеи, ела. А што е ова? Се вика мана. И тоа точно како што Господ вети, леп за сите. Конечно да јадеме. Сите, има за сите. Захарија, собери ја ова мана и кажи им на сите во логорот да си соберат за себе. Но само колку што им е потребно за еден ден, затоа што Господ рече така. Ние ќе ви помогнеме. Неверојатно. Од кое племе доаѓа овој? Мојсей, а зошто Бог само тебе ти зборува? Тој е и наш Бог, сакаме да го видиме. А од каде да знаеме дека ти му кажуваш се што ни треба? Лебот ништо нема да ни помогне ако умреме од жед. Дали некогаш ќе верувате? Наскоро ќе стигнеме до Синај. Таму пак ќе го замолам Господ да не води. Како можеме да бидеме сигурни дека Мојсе знае каде не води? Мислам дека не врти само во круг. Некои луѓе воопшто не звучат благодарни што се ослободени од робството, најпосле. За сите беше многу тешко. Кога бевме робови, секогаш ни кажуваа како да живееме, кога да стануваме, кога да легнуваме, што да работиме и што смееме да јадеме. Да, не го мразите тоа? Ама сега кога сме слободни без правила по кои би се раководеле, понекогаш е малку тешко да се знае што да се прави или што е исправно, а што не. Еј, мене ми звучи супер тоа без правила. Разгласи им на децата на Израел. Вие сега видовте што стори во Египет и како ве доведов тука кај мене, кај што мокниот орел го носи своето младо. Ако го слушате гласот мој и заветот мој, вие ќе ми бидете посебен народ, избран меѓу сите народи, зашто целата земја ми припаѓа мене. Вие ќе ми бидете царство на свештеници и свет народ. Така говореше Господ. Се согласувате? Ќе го почитувате нашиот завет, нашиот договор со Господа и да знаете дека тој ќе се држи до договорот. Ке правиме се што ќе ни заповеда Господ. Појди кај народот, му рече Господ на Мојсеја, и освети го денес и утре. Нека ги исперат облеките своји и нека се приготват за третиот ден, зашто на третиот ден ќе слезе Господ на гората Синај пред сиот свој народ. Ова е тотално неверојатно. Супер! Може би Господ ќе ни каже како да излеземе од пештерата кога ќе се вратиме назад. Запомнете, Господ ни даде правила за овој ден. Никој не сме да се приближува до планината, додека тоа е на неа. Значи никаде нема бегање од овие правила.
Она вистина е Бог. Ау, какви беа правилата? Не се доближувај до планината и немој да стоиш на земјата. Чекај, тоа не беше. Јас сум твојот Бог, кој те изведе од земјата египетска, од домот на робството. Немој да имаш други богови освен мене. Не прави за себе идол од ништо што е на небото или на земјата, или во водата под земјата. Слушајте, Господ ни ги дава своите заповеди. Мојсей, те молам зборувај ни ти, ние ќе те слушаме, но не давај Бог да ни зборува нам, за да не умреме. Со крвта на оваа жртва го осветувам овој олтар што Господ ми нареди да го направам. Господ ме повика на врвот на планината да ги примам неговите заповеди. Јошуа ќе дојде со мене. Арон, ти ќе бидеш главен. Не, моја, нека е моја. Знаеш дека се мислам да ми гладува. Врати ми ја. Моја. 40 дена и ниту еден збор. Како воопшто да знаеме дека Мојсей ќе се врати. Веќе не сакам домашни работи. Никогаш повеќе. Доволно долго трпевме. Изгледа Господ заборави буквално на нас. Јас предлагам да си направиме свој Бог. Таков да можеме да го видиме и допреме. Не! Господ рече без лажни богови. Тој ни даде правила. Правилата постојат за да се кршат. Еј, правилата се направени да се кршат. О, не, ова е лошо. Добро, добро. Соберете го сиот златен накид. Мораме да направиме нешто. Мораме да го најдеме Мојсей и да му кажеме. Не можеме. Бог ни забрани да се качуваме на планината. Еј, чекајте. Не мора да се качуваме на планината, го имаме Гизмо. Кој јас? Да одам таму горе? Само што се сетив дека доцнам на час по клавир и дека морам да одам да свирам. Не, ти можеш да го најдеш Мојсей од тука, со твојот супер телескопски инфрацрвен лазерски вид. Гизмо, ајде. Како го прави ова? Нема ништо таму, само камења. И пак камења, и камења. Карпа, карпа, Мојсей, карпа. Гизмо! Мојсей, го најдов. Гледај, жив е. Јас сум твојот Бог, кој те изведе од земјата египетска додека бевте робови. Немој да имаш други богови освен мене. Не правиш за себе идол од ништо што е на небото или на земјата, или во водата под земјата. Не изговарај го напразно името на Господ твојот Бог, зашто секој кој ќе го злоупотреби неговото име ќе биде казнет. Помни го саботниот ден, за да го празнуваш. 6 дена работи и врши ги во нив сите своји работи, но 7-миот ден е ден за одмор.
Почитувај ги таткото свој, мајката своја, за да поживееш долго на земјата што Господ ти ја дава твојот Бог. Немој да убиваш, не врши прелюба, не кради, не сведочи лажно против својот ближен, не посакувај ништо што не ти припаѓа тебе, а му припаѓа на другиот. Ниту куќа, ниту жена, сопруг, роб, вол, магаре или било што друго. Брзо, слези од планината долу. Твојот народ, луѓето што ги изведе од земјата египетска, се изопачија. Сега остави ме мене со гневот мој, јас да ги истребам. И откако ќе ги уништам, тогаш јас од тебе, Мојсеј, ќе направам голем народ. Без правила заборавија што е исправно, а што не е исправно. Идолопоклоници! Ароне, што сторија? Помолев да не го сотре својот народ, ама сега видете што си сторивте самите себе си? Секој што е на Божја страна, нека дојде до мене. Ела, се враќам за 1 минута. Арон, добро ли си? Не бев добар водач и затоа толку многу луѓе го загубија патот. Синоќа, додека стоев пред олтарот, го замолив Господа за прошка. И ке ти прости, така? Лука, ако воопшто има нешто во што сум сигурен, тоа е дека Бог е добар кон нас. Дури при нашите најголеми слабости, неговата љубов никогаш не напушта. Вистина е дека овие луѓе се грешници, бунтовници, ама прости ни го нашиот грев и дозволи ни да бидеме твој народ. Јас сега ти ветувам, ќе направам такви чуда, какви што не биле направени по целата земја. И ниеден народ, и ќе ги видат сите луѓе, меѓу кои си и ти, делата Господови. Извршувај што ти наложувам денес. Господ Бог му прости на својот народ. А сега, Израеле, послушај ги законите и уредбите на кои ве учам како да ги применувате, за да може да живеете, да одите и да ја запоседнете земјата што ви ја дава Господ.
Господ ни рече дека сега е време да го напуштиме Синај и да тргнеме кон земјата на медот и млекото. Лука, се враќаме, а не стигна да го прашаш Господ како да излеземе од пештерата. Друштво, навистина ми е жал за ова. Не ги почитував правилата и плюс тоа, кој свртев патокасот за да не одведе од главната патека. Зошто би го направил тоа, Лука? Се уморив од тоа да ги следам сите правила, ама предпоставувам дека правилата се за да не заштитат, а со игнорирање, се пореметува се. Мило ми е што свати, синко. Тато, мамо, не најдовте. Благодарение на шумарот Мирко. Тоа не е ништо на вистина. Едноставно ги следев основните правила за следење траги, како што пишуваше, така и правев. А и не беше безкорисно тоа што на Гизмо му капело масло кога сте ја напуштиле патиката. Супер! Супер? Нема ништо супер во врска со тоа. Кажете им, професоре, без исправна хидраулика на маслата системот ќе ми се прегре и веројатно ќе доведе до погрешно функционирање. Опусти се, Гиз. Мислев супер. Ќе се вратиме со помош на твоето масло. Така е, следете ме, ќе ви извадам од тука следејќи мојата собствена стратешки позиционирана трага од масло. Затоа ме викаат дамка. Јас правам трик и ќе ве извадам за миг. Не е повторно. Јас сум Мирко Шумарот, живеам до бунарот, живеам без страф и во петок јадам граф. Колку сум бил паметен. Звучев како мај. Za tebe